Од една од украинските одбранбени линии можете да го видите белорускиот граничен контролен пункт. Главниот пат што ги поврзува двете земји сега е обложен со мини. Секое невнимание е опасно по живот. Олександар Цис, командант на локалната бригада за територијална одбрана на Украина, рече дека од руската инвазија на 24 февруари, украинските сили се подготвуваат за можна офанзива од Белорусија. На сегашниот момент. Денес сме како еден и секој знае каков чекор да превземе и како да маневрира. Тој рече дека во овој момент украинските сили се чувствуваат сигурни дека ќе ја одбранат земјата. Нам е на сегашниот ден. Чувствуваме неверојатна поддршка од локалното население и локалната власт. Добивме голема поддршка во воена опрема од нашите партнери. Ги подготвуваме нашите војници така што сме подготвени. Полковникот Антон Квилтовски ја сподели процената на украинското разузнавање дека белоруската војска нема капацитет за офанзивна акција. Украинците сепак не го минимизираат ризикот од офанзивен маневар. Во координација со руските сили, Белорусија може да изврши напади. Украинците се спремни. Ситуацијата на границата е под контрола. Локалната топографија го прави речиси невозможно преминувањето во Украина од Белорусија по копно. Витали Ковал, гувернерот на регионот Ривне кој граничи со Белорусија, ја објаснува реалноста на теренот. От ви бачите з лівої сторони, це Како што можете да видите, лево се мочуриштата. Невозможно е да се преминат. Имаме 92 километри мочуришта, значи непријателот треба да разбере дека не може да ги победи природата и Бога. Ни помагаат овие мочуришта. Покрај тоа имаме над 1000 мали и големи реки во регионот со мостови кои ни служат како природна одбрана. Украина и Белорусија имаат заедничка граница од 1000 километри. Во февруари, руските сили ја искористија Белорусија како одскочна даска за нивниот напад врз украинскиот главен град Киев. Од инвазијата, белоруската територија стана база за воена логистика и лансирање проектили. Олексеј Данилов, секретар на Советот за национална безбедност и одбрана, за Гласот на Америка изјави дека украинската влада сериозно ја сваќа заканата. Ризики існують. Има ризици, никогаш не сме ги потцениле. Прашањето е дали Руската Федерација ќе ја придобие Белорусија, но ние сме подготвени за секое сценарио. За сега белоруските власти изгледаат неволни да ги активираат своите копнени сили за директен напад врз Украина. Но тоа може да се промени во секој момент.